Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во ова најново издание на емисијата Мој термин и во едно последно гледање заедно со вас. Се разбира за оваа работна недела, имаме уште малку до крајот на годината. И покрај тоа што денеска имаме две различни теми, мислам две различни теми доаѓаат од истата област со четворица гости, три гостинки, еден гостин и дополнително пред да ја најавиме затоа што една од гостинките ни доаѓа од Програмата за развој на Обединетите нации. Многу е важно дека сега во моментот она што може да ви го пренесам како главна вест која што дојде како информација е дека Македонија целосно ја ратификуваше Истанбулската конвенција, која воспоставува силна практична база за превенција, заштита на жените и девојчињата од насилство и прогон на насилниците. Овој документ има за цел да воспостави еднакви права помеѓу мажите и жените со тоа што ќе се елиминира родово базираното насилство. Со ратификацијата на Истанбулската конвенција од Македонија се очекува да воспостави правен и институционален систем кој ќе обезбеди превенција, заштита на жртвите на родово базирано насилство и прогон на сторителите. Сето ова ќе придонесе кон воспоставување еднакви можности на жените и мажите и нулта толеранција кон било каков тип на родово базирано насилство. Уште еднаш повторувам, ова е најнова вест која што доаѓа се разбира со потврда дека е направена ратификација на Истанбулската конвенција, нешто во што Обединетите нации во Република Македонија и особено Програмата за развој се многу силно вклучени. И дополнително нешто за кое што ние и како телевизија и преку емисии сме правеле многу гостувања посветени токму на тоа за да се изврши притисок Македонија да ја ратификува, иако долги години беше подписничка без никаква примена во процедурите на државата. Е, сега веќе нема да биде така. Зборуваме за сосема друга тема, но секако првото прашање кое што ќе го упатам на едно од гостинките, двете ќе ви ги најавам. Постојаната представничка на Програмата за развој на Обединетите нации во Република Македонија, Луиза Винтон, заедно со Билјана Гинова, која што е учесничка во кампањата Outspoken, Програмата за развој на Обединетите нации за Евроазија, односно, да, Евроазија. Da. I think Eurasia. Probably. Yeah. Yeah. Okay, yes. I forgot that. Го заборавив тој дел. Ви посакувам добре дојде. Thank you very much. Ви благодарам многу. Во делот на преводот и толкувањето од англиски јазик за господијата Винтон ќе ни помага Ана Попова Манасиевска. Билјана, доколку дозволиш, ќе почнеме со Луиза. Can I call you Луиза? Yes, of course. Ви посакувам добре дојде. Ви благодарам што ја прифативте поканата. Thank you for accepting our invitation. Thank you for the invitation. Благодарам што ме поканивте. Ќе почнеме од старт со најновата информација, ратификацијата на Истанбулската конвенција. Дали ви донесе радост и среќа всушност оваа ратификација? It's a source of huge delight for us. Да, секако тоа е извор на големо задоволство за нас и во сите организации во системот на Обединетите нации и сакам на сите да им честитам. Навистина секако зависеше многу од лидерството во новата влада, меѓутоа со голем притисок и со голем ентузијазам кој што доаѓаше од граѓанското општество, ова е значаен момент за нас, очекуваме многу работа пред нас, меѓутоа секако вечерва ќе славиме поради тоа. Дефинитивно ќе се одбележува и ќе се прославува тоа вечерва. Билјана, тоа е многу убава информација за тоа што многу од невладиниот сектор, од каде што впрочем и доаѓаш, правеа вистински напори, вложуваа да се ратификува ова Истанбулска конвенција и веројатно дојде времето со промената веројатно на политичката сцена. Сакам јас да се приклучам во таа насока на честитките кои Луиза ги упати. Навистина е голема работа. Со ратификувањето на конвенцијата сега ќе предстојат повеќе мерки кои државата треба да ги преземи, но влегуваат во сферата и на превенција, и на справување со самото насилство. Ќе почнеме, Луиза, сега во делот на кампањата за Outspoken. Може ли да ни кажете што всушност представува Outspoken кампањата? Значи, оваа кампања вклучува 8 активисти од граѓанското општество од земјите од Западен Балкан. Значи, е регионална кампања и целата идеја да се справиме со една од најекстремните форми на дискриминација. Тоа е дискриминацијата која што ја трпат луѓето кои што припадјат на ЛГБТ заедницата. И навистина ги искористивме овие луѓе кои што се многу спремни
спремни да зборуваат за своите животи, за тоа со што се соочуваат во поглед на дискриминацијата. Целта ни беше нивните искуства да ги приближиме до луѓето и да кажеме дека не треба да толерираме никаква форма на дискриминација. Има многу сличности со Истанбулската конвенција, бидејќи во суштина Истанбулската конвенција бара земјата да се врати на самите почетоци, а тоа е на едукацијата и да ги едуцира, да ги образува луѓето дека дискриминацијата не е добра работа и дека треба да бидеме толерантни и уште од рани нозе да се учиме на толерантност и на тоа дека луѓето се еднакви. Сметам дека оваа кампања е навистина многу добра можност искуствата на ЛГБТ и луѓето да се приближат до општата јавност. Преку овие интернет клипови и видеа се приближуваат овие искуства до јавноста, каде што тие зборуваат за нивните искуства кои што вклучуваат и малтретирање, вербално, па дури и физичко насилство. Билјана, вклучена си во оваа кампања како учесничка и кажи ми, дали сметаш дека со ваквото вклучување всушност правиш еден многу голем исчекор, особено кога станува збор за рамките на Република Македонија и незиното вклучување како држава преку тебе во оваа кампања за Западен Балкан? Најголемиот исчекор... Знам дека си скромна, но тоа мора така да се прикаже, затоа што така е. Да, најголемиот исчекор што го направив е во мојот однос со себе. Јас бев првпат ставена во ситуација да зборувам за најинтимните работи кои сум ги доживеала и проживеала во животот, а да не е тоа, да не заврши тоа во активистичка акција. И сега ќе направиме тоа, и сега ќе направиме тоа. Додека ме снима во Белград, секоја реченица заправо ја завршував со што активистички јас сум направила заради тоа показ. Тома тие тој дел го исекоја, токму заради тоа што Луиза го кажа да се прикаже човечката димензија на нашиот активизам. Зошто тоа го правиме? Ние еве сега застапуваме за закони во Македонија, имаме отвор некој за одредени закони да се променат од аспект на ЛГБТ и правата, но за кои се тие закони? Така. Мислам дека таа кампања постигнува да каже за кои луѓе се тие закони. Да, може додека разговараме со Билјана да оди видеото неизино практично outspoken Билјана во паралелно во две коцки Билјана. Ставајки се себе си така на напред на приказната, не дека си единствена што ја прави таа работа така јавно, но и ставајки се себе си така напред, и прв пат зборувајќи, а не од активистички аспект. Како се чувствуваш? Бидејќи станува збор за поглобална кампања, значи не зборуваме за кампања што е затворена во рамки на една држава, туку... Микста емоции, но мислам дека на крајот доживеав некое оснажување. Посебно после промоцијата која имавме во просторите на Обединетите нации во Скопје на 8 декември, мислам дека додека зборувавме таму и додека ги представувавме видеата, никој не дишеше во просторијата. Сите со еден здив го следеа разговорот, кој повторно беше интимен разговор за нашите животи и е оснажување. Ние не се слушаме, не комуницираме, не споделуваме за работите што ги проживуваме доволно. Посебно за ЛГБТ и луѓето, ние немаме каде да се изразиме, апсолутно никаде. Ние сме обкружени во една хетеронормативна и хетеросексистичка парада. Значи, секаде околу мене луѓето се љубаат и се гушкаат хетеропарови. И зборуваат за брейкапс, зборуваат за нови љубови. Ние немаме каде тоа да го кажеме. Еве, едно истражување неодамна кој го спроведивме со Светска банка и Вилијамс институтот, покажува дека луѓето биле сведоци, неврзано дали се ЛГБТ или не, во нивното работно обкружување, над 40% биле сведоци општ негативен коментар за ЛГБТ и луѓето. А во школа тој процент е уште повисок, 76%. Има култура на хомофобија која се негува, не се осудува. И таа култура нормално ги потиснува ЛГБТ и луѓето не да не се аутираат, туку воопшто да не зборуваат за нивните искуства. Мислам, еве, од секаков аспекта која разгледуваме проблематиката и ако споредиме два тинеџери кои заедно растат и се развиваат, едниот зборува се, ги изразува своите емоции, стравови, љубови, стремежи, а другиот не може да го оствари. Тоа затоа што во неговото обкружување ЛГБТ и луѓето се предмет на подсмев и предмет на вицеви. Со нормално оправдување, ама тоа е само виц. Извинете, влегов активистичка. Не, слободно. Затоа е и емисијата, нема извинување.
Впрочем, и голем дел од луѓето кога зборуваат отворено и јавно за некои работи не се извинуваат и покрај тоа што може би повредиле некого со тоа. Луиза, дали мислите дека со, да речеме, со промената на политичката сцена во Република Македонија, кампањите како Outspoken можат да речеме да бидат не може би многу поприфатени, бидејќи станува збор за обществена матрица, но од политички аспект дека многу полесно можете веќе да работите на кампањи кои што се во насока на LGBT заедницата, за разлика од предходно. Мислам дека лидерството е навистина многу важно по ова прашање и мислам дека она што го гледаме тука е една драматична промена и имаме доверба и уверение дека ако има насилство против ЛГБТ и луѓето, а знаеме дека има, како што кажа Билјана, ставовите на луѓето се уште се осудувачки, меѓутоа сега имаме доверба дека ако има инцидент или ако јавно се искаже дискриминација од некоја јавна личност, дека тоа ќе се осуди и дека многу остро ќе се осуди, дека ќе се отсуди согласно со посветеноста на Обединетите нации за еднакви права за сите луѓе, без никакви исклучоци. Значи, сме виделе во минатото дека имало и организирано насилство против ЛГБТ и луѓето на определени ситуации, дека сторителите не биле казнети, дека и да имало истрага, никој не бил казнет, обвинет во врска со тие дела. Сега имаме доверба и веруваме дека од врвот, од лидерството, ќе се каже дека тоа не е прифатливо. Мислам дека тоа е многу важно и тоа помага да се обезбеди една поплодна почва за оваа кампања кај пошироката јавност, луѓето да разберат дека шегата не е шега во оваа ситуација. Кој се вклучи, Билјана, во кампањата? Бидејќи знам дека се познавате, мислам, со оглед на тоа дека бев дел од настанот на 8 декември во канцелариите на Програмата за развој на Обединетите нации, знам дека се познавате сите осумнина. Да. Не сите, да, повеќето се познаваме меѓу себе. Па, интересно беше што двата co-chairs, ко-председателки на ЕРА, ко-председавачи, да, на регионалната асоциација на ЛГБТ организација ЕРА се вклучени и еден од ко-директорите е вклучен во кампањата, тоа е Мари, Марија и јас. Тега. Да. На екран го гледаат гледачите. Исто така е вклучена Радица Хура, која беше една од првите активистки за зборување, за која зборуваш за бисексуалците. Бидејќи бисексуалците како група се многу исклучени и внатре во ЛГБТ заедницата, не само што се невидливи во останатиот хетеросвет. Сега го имаме Крис, кој е еден од најгласно говорниците за правата на интерсекс луѓето, посебно правата на бебината кои се раѓаат како интерсекс, да не им се врши операција веднаш по раѓањето, туку тие кои ќе бидат доволно возрасни сами да одлучат кој род ќе го преземат. Потоа беше Джоли, кој е еден од најхрабрите луѓе што јас ги познавам, тој е трансмаш од Подгорица и навистина голем борец за човековите права и против насилството генерално. И има еден пар од Љубљана, но јас не ги познавам, ни прв пат ги запознав во кампањата, па се надевам ќе во иднина ќе имаме сработка. Луиза, кажете ми што понатаму сега со кампањата? Значи, се опфаќа западниот Балкан во овој случај, затоа што тука и, впрочем, благодарение на канцеларијата, бидејќи подрачно во овој дел на западниот Балкан е фокусирана. Што понатаму? Ке се проширува ли таквата кампања? Дали ке се преземаат чекори? Дали, впрочем, организацијата на Обединетите нации останува посветена токму на прашањата поврзани со ЛГБТ и заедницата во Македонија? Мислам дека ова е посветеност на сите тимови на Обединетите нации на секаде во светот. И морам да ви кажам дека е релативно нова тема за Обединетите нации. Се сеќавам кога Бан Ки Мун како генерален секретар на Обединетите нации ја најави новата програма за заштита на правата на ЛГБТ и луѓето. И луѓето кога зборуваше за сопствените искуства кога растел во Кореја, мислам дека ова ја покажува универзалната декларација за човекови права, таа е универзална и флексибилна, може да се проширува, да ги вклучува луѓето кои што честопати се на маргините на општеството и се соочуваат со најекстремна дискриминација. Мислам дека ваквите напори се преземаат на секаде во светот, нормално земајќи го предвид локалниот контекст, меѓутоа секако во согласност со силната посветеност на универзалноста на човековите права. Ке имаме ние можност да потоа да погледнеме, впрочем, ке ни биде и вовет во интервјуто кое што ке го продолжиме со Суперзивен фронт. Но
Каде мислиш дека е најважно, впрочем, да се упати апелот во делот на тоа да од изолација и од невидливост завлеземе веќе во едно заедништво кое што е заштитено и дополнително човек да си ја има својата интима? Каде мислиш дека најпрво би требало да се даде акцентот, еве, после кампањата, во рамки на Република Македонија? Значи, дали институционално, дали може би полицијата, дали судството, генерално правните рамки? Секако мислам дека важна основа е законската рамка и дека таа треба што поскоро да се промени. Во моментот е во подготовка закон за заштита и превенција од дискриминација, кој засега ги вклучува сексуалната ориентација и родовиот идентитет како основи за дискриминација. Ние се надеваме во иднина. Мислиш дека има, извини што те прекинувам, тука некаква измена, тоа и следните гости исто ќе ги прашам, затоа што баш зборот за сега е вклучена сексуалната ориентација и родовиот идентитет, односно сори скратено, нешто што и порано беше вклучено, но никогаш не излегуваше. Да, на крајот. Во конечна. Јас мислам дека сега конечно ние како општество созреавме и конечно имаме политичка волја и разбирање од страна на сегашните политичари да тие основи бидат вклучени во законот. Очекувањето наше е дека ќе бидат вклучени. Нормално ние како активисти ќе си продолжиме со нашето застапување се додека не го видиме белиот ден на тој закон, но јас се надевам дека за скоро и останати закони ќе се отворат, посебно законот за правно регулирање на родот, кој ќе овозможи една лесна процедура за транслицата да можат да го сменат идентификациониот ознака во нивните документи за лич на идентификација, а и така натаму, понатаму да следат останатите закони. Тоа е еден пакет. Но вториот пакет, што е многу поважен, е шифт во културата, промена во организацијската култура во сите институции. Прво во државните институции кои треба да работат со нас, значи сензибилизација и обука на полицајците, на социјалните работници, на здравствените работници, на сите кои на некој начин работат со оваа заедница. Исто од истото истражување само 14% пријавуваат насилство и во најголем процент оние се плашат дека ако го пријават насилството во полиција ќе бидат аутирани за нивниот идентитет, дека ќе бидат исмевани или посрамотени заради нивниот идентитет. Тоа се две најголеми категории и тоа е страшно. Ние треба да имаме доверба во тие институции и на крај е самата заедница, односно информирање на самата заедница за можностите кои ги имаат. Ние кои ќе ги донесеме законот да не се случи како 1996 година, кога се тргна хомосексуалноста, ама за тоа не се зборуваше. Така да хомосексуалците, мажите хомосексуалци за кои важеше таа криминализација, кои живеа во помалите градови и села, никогаш не дознаа дека тој дел од законот беше тргнат. Нас сега ни треба да зборуваме за тоа на вашата телевизија, на локалните телевизии, по градовите, по селата, за било кој ЛГБТ тој човек кој има или нема пристап до интернет, да разбери дека сега има правна заштита и дека ако не му се осварат правата, има каде да се пожели. Да, ако може да додадам, претходно имавме оваа дискусија дека има многу сличности помеѓу правата на ЛГБТ и луѓето и државните институции и жените кои што се соочуваат со насилство. Сличноста е што лицето, жените кои што се соочуваат со насилство честопати не им се верува или се плашат да одат да пријават бидејќи сметаат дека ќе им се подсмеваат, дека ќе ги обвинуваат, а ќе мора повторно да ја раскажуваат приказната како тоа им се случило. И мислам дека на вистина овие две цели можат да одат рака под рака и заеднички да едуцираме и полицијата и државните институции дека еднаквоста е за сите подеднакво. Повторно денес е ден на кој можеме да прославиме затоа што конечно Истанбулската конвенција после толку многу години е ратификувана и тоа исто ја покажува политичката волја која се надевам ќе следи понатаму и за ЛГБТ и луѓето. Добро ми го одговоривте прашањето кое што секако за крај сакав да го повторам. Бидејќи имаме се уште за разговор во оваа насока, вам двеќе ви се заблагодарам за гостувањето, како и на Ана Попова Манасиевски за преводот и толкувањето од англиски јазик. И искрено благодарности за одвојување време во петок навечер да дојдете и да гостувате, но сметам дека токму со информацијата што ја добивме за Истанбулската конвенција дека одлично ни се погоди во делот на емисијата. Благодарам госпоѓо Минтон за гостувањето. Ви благодарам што ни поканивте. Благодарам што секој што во вашиот простор во твојата емисија за овие важни прашања. Благодарам многу.
Пред да ви го најавам интервјуто кое што ќе следува, исто кое што е во склоп на денешните теми, уште еднаш повторувам вест која што дојде пред почетокот на емисијата, која што е многу важна за македонската јавност, е ратификацијата која што е целосно е направена во рамки на Република Македонија по однос на Истанбулската конвенција. Она што следува во продолжение е интервјуто кое го подготви колегата Сунаи Сабриоски, заедно со полицајецот Питер Ригби, кој доаѓа од полициската станица во Стафоршир, Англија, кој е еден од многумината геј полицајци во неговата земја, на инспектори и студенти од факултетот за безбедност им држеше предавање и им представи како функционира неговиот оддел и дека припадниците на ЛГБТ заедницата ги имаат истите права како сите граѓани. Со него, како представник на националната ЛГБТ полициска мрежа на Велика Британија, разговараше со Сунаи Сабриоски во продолжение, погледнете го интервјуто, а ние се враќаме по интервјуто во студиото со други двајца гости да доразговараме на оваа тема. At Staffordshire Police in England for 20 years. Also, you're secretary of the EU LGBT Policy Association and member of the National LGBT Network in UK. Correct me if I'm wrong. No, absolutely I am, yes. Now, in Britain today, many argues that LGBT people have equal rights due to legislation and social acceptance. But there are those people who are saying that there is a long way to go in that better field for equal rights and justice. How close do you think that our global society are ready to prove equality and justice for our LGBT community? 21st century, and we are still speaking about equal human rights. Why is that so? Fairness and equality is a journey which applies to females, to people of different ethnicities and different religions. And LGBT people are no different. That journey takes time. And looking at different countries, I can pitch those countries at different levels. So when you look on paper and statistically, Britain is quite advanced. But we still have things to do, things aren't right, and when we've got other countries who come for our support, we're able to show them our journey and how they can improve things. Many LGBT people still find trusting the police difficult. In all that official reports of the international organizations are noticed that the police made fun of them and verbally abused them if they attempted to file a report. Why is that so, and what is needed to be done to reduce violence? It should be never be right that you're made fun of if you're going to report a crime. A crime is a crime, no matter which country you are from. And the police are there to serve and protect and to investigate that crime fairly. We're not the moral police. So when somebody comes to us, we've got a crime to investigate, but also whether they are female, whether they have a certain religion, or whether they're LGBT, really should not be bearing unless they've been targeted specifically for that reason, which we would call a hate crime. But trust is a big issue, and we've done lots of initiatives in the UK to be able to build that trust in with the community, but that's taken 20 years. Now we've got facilities such as online reporting. We use social media through Facebook and Twitter to put positive messages across. But also we talk to the community and work with the different charities to be able to improve things. The community have the answers. We're no experts. So by bringing them on board, we can hopefully make things a lot better. As a police officer, have you ever faced discrimination in your workplace due to your sexuality or gender identity? I'd be lying to you if I said I didn't face discrimination. But that discrimination was some years ago. Again, like I say, the policies, the law has moved on, the life's moved on, people have moved on. And now we have officers who join the police who are openly LGBT. And they know their rights, they know they're protected, and they're out and very proud, and they're very accepted by the police. Now, I ask this question because while I was preparing for this interview, I read some articles and I found some information that people who are belonging to the LGBT community on somehow are abused even by the public, even by the public institution, to be equal, to find a job in all that institutions. Is it like that, or maybe that it's just a speculation?
well, we hope it's not like that. There's legislation in place which gives you protection in the workplace that you can marry, that there is policies around investigation of crimes. With that foundation, people shouldn't experience those things. But let's be honest, it does happen. We can't change everybody, and there are people with very strong views. But that's less. To hold those views is one thing. To actually play it out and do something about it is very different. So it does exist, and we have to robustly deal with it. But the foundations has to be, for any country on this journey, is to get the policies right, and then things will follow through. When we talk about the LGBT people, there is a plenty issues which is still not answered, such as access to health, law protection, sexual education in school, and the reaction of the church. So how is the situation within this issue in UK, and can you compare with the situation in the Balkan countries? Because also I find some information that UK is one of the best country for LGBT community, even for the social life, instead of country like Macedonia, who are crossing, calling the red zone. Yeah. How do you know what the problem is if you don't have any statistics to back up your case? In the UK, we have around 6,000 LGBT hate crimes reported to the police. Now, that may sound a lot, and actually, the UK police want to bring crime down. We don't want to push it up. But in the case of hate crime, we are encouraged that these numbers are going up. And the reason for that, it shows there is trust in the police to actually tell us what's happening, and we've got a better picture. So when we talk to other countries, like Macedonia, and say, how many hate crimes have you had? And the numbers are relatively low, maybe 3 or 4. That is something to be very worried about, because it shows that people aren't reporting. And if you aren't reporting, you can't deal with it. So in the UK, we need to provide, obviously, make sure the health's correct, we need to make education's correct. But we can only do that with, the right policies in place and through the education. We were at the police academy in Macedonia only a few days ago, looking at police officers and trying to teach them about some of the best practices which we've got. It was very interesting to see a contrast of police officers from an older generation and police officers from the younger generation. The question was posed to the older generation was, do you know anybody who is LGB or T? And the answer was, no, I don't. But then when we spoke to the younger people, the first thing they said was, yes, we know. Which means that as the generations move, society moves. You mentioned that you were in Macedonia and you had the opportunity to work with Macedonian police officers. Yes. So how was the acceptance by them when you explained the situation and when you explained that you are also a member of National LGBT Network, but you're also police? What's your recommendation for police in Macedonia, for police officer in Macedonia? Well, let's be frank about this. There will be LGBT police officers in Macedonia, without question. That is the case for every single country. It doesn't just stop with Macedonia. Unfortunately, those officers will have no confidence to be able to be themselves because of being ridiculed by the officer, by their colleagues, while not having policies in place to protect them. So it will be very difficult for those officers at the moment to be conducting their lives. But if they're living a lie, we aren't getting the most out of those officers. And it's important that we look after officers so people are happy in the workplace, they're more productive in the workplace, and they're better cops. So whilst it's, we'll never join the police as gay cops, we join as police officers who happen to be gay. Being happy, being supported, has to be a benefit to the organisation. Is there anything that I didn't ask but you want to say at the end? The European Gay Police Association was founded about 10 years ago, and we've got a network of police officers across Europe
who are LGBT. We have different associations in different countries, and it's great to see more and more countries coming on board now. And collectively, it gives us the power to be able to help governments and police forces make things better. Like I said, there was a journey, and some of the European countries are not very high on that journey, and we're there to help them to progress. And it's the same for Macedonia and Albania and Serbia. We're there to help. And we do have officers from some of those countries who are in a terrible situation in their home country. They don't have any links, they can't tell their family, but they're in contact with us. So we are indirectly helping them and providing that support. Така, тоа беше интервјуто кое што го направи колегата Сунаи Сабриоски заедно со Питер Ригби, кој од националната полициска ЛГБТ мрежа на Велика Британија. Зборувавме во првиот дел за кампањата Outspoken, некако пошироко гледано на земите од Западен Балкан, но овој пат сега повеќе ќе се фокусираме во следните 15-ти на минути заедно со Антонио Михајлов и Викторија Бондичова од Субверзивниот фронт на тоа дека без закони се е џабе, всушност направена е процена на потребите на ЛГБТ заедницата во Македонија. И во тој дел подетално ви посакувам добре дојде. Поздравиме. Како сте? Викторија, ќе ти дадеме предност. Ти си ми прв пат во студио, со Антонио веќе домашен кај нас во телевизија. Супер, јас би сакала да се благодарам за приликата, за да можам малку појавно да зборуваме за овие теми и баш да ги истакнеме некои клучни наоди од истражувањето што нели го правевме изминативе месеци година дена. Се радувам што ме така. Антонио, рековме, ќе се фокусираме некако сега од Западен Балкан, веќе се префрламе во Република Македонија. Имаше поврзаност на целата приказна баш во тие денови со интервјуто на Питер Ригби, кој што го направи колегата Сабриоски, но одиме со ред. Извештајот се промовираше. Што е главната порака која што се испраќа преку извештајот? Веројатно, со оглед на тоа дека станува збор за нешто што е без закон и дека е џабе, се обраќате до институциите директно. Да. Исто така, исто ќе се заблагодарам на поканата и до сегашните твои напори, како и на Телевизија 24, секогаш да ги адресираат овие проблеми, затоа што редко наоѓаме на разбирање и на поддршка страна на другите медиуми, а е многу важно во однос на јавноста и медиумите да се адресираат и да се разговара за овие проблеми. Да, ово истражување го направивме годинава во однос на тоа затоа што имаше големо непознавање или голем недостаток на знаење во однос на тоа кои се реалните потреби на нашата заедница и како се тие адресирани и од државните институции и од граѓанските организации кои работат со овие проблематики. И наидовме на јас во тоа што е навистина потребно во секторите, например, за образование, здравство, законодавна и правна реформа, организација и јакнење на заедницата, како и во работата на граѓанските организации и секако во деловите на здравјето или поточно на менталното здравје, за кое што веќе имавме ние направено истражување пред година и пол во однос на вознемирувањето и малтретирањето на младите ЛГБТ и луѓе во Скопје. Ова е на некој начин проширување и продолжување на работата со ова проблематика и истражувањето наведува некои фрампантни, некои и ужасни стори и примери од поединци и поединки кои се дел од оваа заедница, но и на некои така интересни истории кои даваат на некој начин увиди како можува да се подобри и како државни институции, а и граѓанските организации може да ја подобрат работата на нова поле во однос на подобрувањето на правата на ЛГБТ луѓето и во однос на напредувањето на положбата нивна, економска, социјална, политичка и така натам. Викторија, како проектна асистентка во приказната, ме интересира вклученоста твоја и твојот поглед на извештајот практично на процената на потребите.
Да, па вака, мојот генерален впечаток беше за тоа што не постоеше една сопфатна анализа до сега, например, во Македонија, за кои се реалните потреби на ЛГБТ луѓето кои што живеат во Македонија. Така што мислам дека целата анализа дава некакви препораки не само на активистите кои што работат во невладиниот сектор за ЛГБТ и права, и за тоа како би можеле на еден, да речеме, најоптимален начин да, да работат во насока на задоволување на тие потреби, но и од друга страна, како и државните институции треба да се ангажираат во тие критични области на работа кои што би требало да, да бидат секако во насока на, на заштита на правата на ЛГБТ луѓето. Така што во таа насока се понудени многу препораки. Сега тука мислам дека немаме доволно време за да ги опфатиме сите. Секако дека извештајот е достапен онлайн и ние сме секако расположени за да одговориме на било. Значи секој кој што би нашол интерес да речеме да се вклучи во дополнителни истражувања понатаму може да се повика на вашиот извештај да се обрати кај вас да му го дадете да или да и го дадете за да може да работи и понатаму. Но што е она што Антонио главно се упатува, да речеме, во рамките на забелешките на кои што веднаш би требало да почне да се работи. Еве, например, ако предходно зборувавме дека Истанбулската конвенција е многу важна во приказната во однос на насилството врз жените и девојчињата, што е она кое што би требало овде да го фокусираме за да може да се истакне како проблем и да се работи на него првенствено? Пак, јас би се надоврзал на оние пет клучни приоритети кои што новата влада се обврза на 17 мај на нашата конференција да ги да работи, да ќе адресираме новиот мандат, тоа во следните 4 години. Меѓу нив се и нели подобрувањето, тоа е понудата на нов сеопфатен инклузивен закон за заштита и спречување од дискриминација, кој не само што ќе вклучува сексуалната ориентација, родов идентитет како основи за дискриминација, туку и ќе ја подобри работата и независноста и професионалноста на Комисијата за заштита од дискриминација. Исто така, еден од другите приоритети е работата со правното признавање на родот, за транслугите да може да ги минуваат нивните ознаки за пол во личните документи. Еден од останатите приоритети е работата со кривичниот законник, значи препознавање на кривичните дела од омраза и говор на омраза засновани на сексуална ориентација и родов идентитет, со кои што овие акти ќе бидат криминализирани и препознаени како такви, значи има посебен вид на основа дискриминација, тоест на основа сексуалната ориентација и родов идентитет, кој што дава тежина на самата кривична постапка. Понатаму имаше приоритети во однос на застапувањето на воведување сеопфатно сексуално образование во Македонија. И она што се виде сега еве со промената на власта на 1 јуни и со нели новиот политички бран, што се случува, тоа подразбира промена и кај перцепциите за улогата на државата. Ние бевме научени дека државата нема да има слух за нашите проблеми. Дури напротив, имаше и многу извештаи кои што се повикуваа на тоа дека и самите властодржци учествуваат во поттикнување на омразата. Имавме хомофобични кампањи, имавме трансфобичен говор во парламентот, што е на високата институција во Македонија. Така што, што значи ова политичка подршка за нас, за реалните животи на транс, на ЛГБТ луѓето и на транс луѓето вклучително, но што значи и за ЛГБТ организациите ова политичка подршка? Во смисла, во реалните животни искуства на луѓето. Имавме ни пример во истражувањето кое е прикажан, каде што полициски службеник и бара на трансродова жена која истовремено е сексуална работичка, сексуални услуги во замена за да не ја пријави, затоа што сексуалната работа се уште криминализиран. Имавме друг ужасен пример, каде добре, што психолог и побарал на клиентка која е лесбика сексуални услуги во замена или да ја излечи од хомосексуалност. Што е уште еден многу лош пример. Се уште постојат такви случаи. За, да, за како тоа ние уште многу да работиме. Не само на адресирање на овие проблеми кон државни институции, но и, како што спомена колешката предходно, менување на културата. Таа култура на хомофобија и на омраза да ја, и на насилство да ја сузбиваме и да креираме култура која е инклузивна, отворена и која дава простор за сите да се искажат и да се реализираат еднакво како се на сите останати. На крај крај, на конечно, и самата држава, бајде го поглед на ЛГБТ организациите и ЛГБТ луѓето, има должност, како еден од постулатите на напредување или на правната држава, на владењето на правото, на почитувањето на човековите права кои се универзални еднакви за сите, да понуди на сите граѓани и граѓанки на оваа земја простор каде што тие можат да се
своите човек кои праве да ги остваруваат, а организациите, финансиски и технички да ги поддржи, затоа што тоа е во интереси на напредувањето на самото општество. Ние како организација сме ограничени во нашите капацитети и ресурси да понудиме она што го нудиме, Суберзијен фронт е една од повеќето организации кои занимаваат со овие проблематики во Македонија, но секогаш дека ова, секако дека ова политичка поддршка многу ни помага, но реално конкретни мерки ние се уште чекаме. Еден од нив е законот за спречување за дискриминација, другиот е закон за признавање на родов идентитет или право на признавање на род. Третиот е кривичниот законник, но и обучување на судии, обвинители, полициски службеници, медиумски работници, социјални работници, педагози, психолози, просветни работници, сите оние кои што зашто ЛГБТ луѓето секаде живеат. Ние сме секаде, ние живееме нико едни до други, не може да ги негираме нивните животни. Во однос на што го кажува Антонио Викторијан, на пример во делот еве дури да се извршат тие измени во законите, особено во кривичниот законник, во делата на практично унапредување на кривичниот законник за дела од омраза и говор на омраза, дали може би сметаш дека по таквите измени и дополнувања би се охрабрила ЛГБТ и заедницата и да ги пријавува таквите дела, со оглед на тоа дека го имате веќе искуството на начинот на кој што го подготвувавте извештајот, па врз основа на тоа колку впрочем ЛГБТ и заедницата би си дозволила да оди во полициска станица, бидејќи го видовме интервјуто претходно и начинот на кој што треба да пристапува и МВР и службениците на МВР. Да. Она што го спомнуваше многу важно, поготово за кога станува збор за општествените и културни фактори, каде што еден од главниот наод беше дека ЛГБТ луѓето имаат недоверба во државните институции. Односно, нели зошто тие не би пријавиле случај во државните институции, токму поради тоа што не им веруваат или генерално постои еден страф меѓу ЛГБТ заедницата, така што можеби таа добивањето на таа правна заштита би значело да речеме и подобрено ментално здравје, може би поголемо ослободување, може би намалување на тој страф и зголемување на тоа чувство на безбедност кое што би се вградило на некој начин меѓу ЛГБТ луѓето кои што живеат во Македонија. Најмногу мислам дека тука стравот кој што беше произнесен беше во луѓето кои што живеат надвор од Скопје. Така што тука мислам дека представува едно по-критично поле за работа, каде што навистина би требало да се постои ослободување меѓу луѓето. Дали во декот на подготовката на извештајот и на процените се соочивте, да речеме, со проблеми на неможноста на членовите на ЛГБТ заедницата кои учествуваа во подготвувањето на овој извештај, во фокус групите, да се искажат себе си слободно, па дури и во затворени кругови? Па да, најпрвен имавме предизвици, би рекла, за доаѓање до испитаници. Секако кога станува збор, нели во Скопје многу полесно, но веќе кога почнавме да одиме во другите градови, на пример, таков беше секако и начин на прибирање податоци со тоа што доколку познаваме еден или двајца таму, па потоа ќе дојдеме и до повеќе испитаници. Така што тоа беше првиот предизвик, а потоа дополнително секако дека имаше подешкоти во однос на нели допирање на некои посензитивни теми, секако кога се работи за некои ставови, верувања, може би е полесно да се произнесат, но сепак кога се допираат и некои други теми, на пример во полето на сексуално здравје, ментално здравје, секако ние ногевме начин за тоа како навистина да добиеме она што е нивно автентично и она што тие сметаат, она што сакаат да го добијат, како од државните институции, така и од самиот невладин сектор. Антонио, кажи ми во овој поглед, после извештајот, подготовката, бидејќи имаме уште 2-3 минути, што понатаму? Па овој извештај нам ни дава јасни насоки и препораки како да продолжиме со застапувањето на правата на ЛГБТ луѓето, со обуката и образованието во однос на овие тематики, со истражувањето и политиките, како да продолжиме да ги вклучуваме ЛГБТ и членовите во нашите активности, не само како таргет група, целна група, туку и како луѓе кои може многу да ни помолат во тоа осознавање на кои се реалните потреби на самата заедница, вклучување и во обезбедувањето на тие услуги на психосоцијална поддршка и советување, правна поддршка и советување кои ги нудиме, и на начин каде што и тие самите ќе се осетат, ќе се почувствуваат дека имаат собственичество, значи ќе се почувствуваат мотивирани да помогнат во тој активизам, не само за ЛГБТ права, туку генерално за човекови права, за еднаквост на сите, затоа што
тие прашања кои нас не тенгираат, именно во примерот кој го имавме ние во за овој истражување имаше немнозински тоест припадници и припадничка на немнозински групи по етничка основа, по верска припадност, по нели место на живење, не сите во Скопје. Значи имаше и роми кои се припадници, имаше албанци, турци кои живеат надвор во рурални средини, имаше возрастни граници, тоест имаше различни возрасти, различни идентификации во однос на експлантација и родов идентитет. Така што не само во однос на застапувањето пред државните институции, кој секако се многу клучен актер во сета кампања, но и во работата со самата заедница. Навистина е потребно да се зборува за овие проблеми, да се адресираш многу почесто во самите микроседини каде што ние действуваме, да се зборува, да се отвораат разговорите за овие теми и некако чекор по чекор да се ослободуваме од тие стеги кои оваа хетеронормативна патриархална клима не ги има создадено низ овие 10-12 години во минатиот период, ама и самите да сватиме улогата наша собствена одговорност во таа битка. Една ластовичка пролет не прави. Мораме сите заедно, вклучително многу е важна поддршката овде на нели не ЛГБТ и луѓето, затоа што тие се мнозинство, да помогнат и не се придржат во ова наша заедничка кампања. Ме караат веќе од режија дека сме стигнале до крајот. Јас тука само ќе ви се заблагодарам за издвоеното време. Во ова е комплексна емисија, ќе речам денеска, но сепак насочена кон исти права. И ќе затвориме со тоа дека и она што ви е наслов на извештајот дека без закони се е џабе. Викторија Антонио, ви благодарам многу за гостувањето и ви посакувам пријатни празници пред се, бидејќи ќе се видиме до година веројатно. Да. Фала ти тебе на поканата. Благодарам. Почитувани гледачи, без закони се е џабе. Впрочем и емисијата и со тоа и ја затвораме. Веста по однос на ратификацијата на Истанбулската конвенција ја потврди преку Твитер и портпаролот на владата на Република Македонија Миле Бошњаковски. И со тоа и ја завршуваме оваа емисија. Се надам дека уживавте, бидејќи се опфатија многу аспекти од многу различни организации и луѓе, вклучени на различни начини. И ќе продолжиме и понатаму да третираме теми кои што се од интерес на македонското општество. Ви посакувам пријатен викенд и се гледаме.